Започнува трансформацијата на спортската филијала на Рено. Алпине го представи првиот од трите најавени нови модели, отварајќи ново поглавје во историјата на марката. Компактниот хеџбек со концептна ознака А290 Бета идната година ќе стане сериски производ. Веќе на прв поглед се забележува дека како основа го има електричниот Рено 5, претворен во врел спортист подготвен за рушење рекорди. Голем дел од агресивните детали на каросеријата сигурно ќе бидат припитомени на патот кон монтажните ленти, но светлосната графика во облик на буквата X би требало да остане како иден заштитен знак на марката. Видливоста во специфични услови ќе ја подобруваат имплементираните дополнителни светла на носот, кои заедно со лажните странични отвори за воздух зад вратите треба да потсетуваат на спортското минато на Алпине и Рено. Во внатрешноста на возилото, долго малку над 4 метри, се сместени три седишта, од кои возачкото е на централната позиција. На управувачот се среќава интересен детаљ: копче за престигнување со кое испорачаната сила се зголемува во траење од 10 секунди. На возачот на располагање му се и повеќе други режими, меѓу кои и 11 за системот против блокирање на тркалата. За погон се предвидени два електромотора на предната оска, за кои техничките податоци не се објавени, но нема дискусија дека перформансите нема да бидат за почит. Останува само да почекаме да видиме што сѐ од овој концепт, кој веќе има хомологација за тркачки патеки, ќе биде пренесено во серискиот модел. Покрај него, од Алпине треба да се очекува кросовер и електричен наследник на сегашниот А110.